потешко повредени од пожарот во Кочани на кои ќе им треба подолготрајна рехабилитација, ќе одат во европски земји кои веќе се понудиле за помош на Министерството за здравство. Колку од нив ќе имаат потреба за ваков третман, здравствените власти ќе знаат по завршување на лекувањето. Од болниците и клиниките во земјата денес 12 пациенти заминуваат дома, а 27 остануваат хоспитализирани. Надвор од државата на лекување се 115 пациенти. И еден од нив, кој е во болница во Белград, денеска ќе биде вратен на скопските клиники за тријажа. Неколкумина се уште се во критична состојба. Состојбата на пациентите кои што се надвор од државата, за жал продолжуваат 4-5 пациенти да бидат во посериозна состојба. Некаде имаме и нешто влошување, меѓутоа колегите наши таму кај што се лекуваат, се обидуваат да дадат максимум од себе за да можат да го поминат овој тежок период за нив. Денеска тимот пластични хирурзија во Кочани за да им овозможат преглед и контрола на веќе пуштените на домашно лекување, за да не доаѓаат во Скопје. А дека е потребна сериозна дебата за постоење на центар за изгореници, согласен е и министерот за здравство. Ја мислам дека тоа треба сериозно да размислуваме, сме го збориле и со премиерот и имаме неколку можни опции каде што би направиле центар, мада не дај Боже повторно да се повтори тоа и да имаме центар, повторно ќе згрижиме 20, 3 или 4 пациенти. За период од 2 недели здравствените власти очекуваат половина од пациентите кои се на лекување во странски центри да се вратат во земјата. Сања Димитровска, Сител телевизија.